Kazando, selo sa okolo 40 kuki, во које живее турско население, надалеку познато по својата кроткост и работливост. Денес е синоним за новиот рудник за злато, на чија изградба се работи дење и ноќе. Еден рид го дели селото од рудникот. По Kazando се слушаат само ветрот, кравите, овците и секако децата. А нив ги има многу, бидејќи селото е живо. Селската идила ја нарушила полициската акција спроведена во саботата во неколку куки во селото. Полициски инспектори ги претресувале куките и шталите, правејќи докази за кражба на нафта, нешто што за прв пат се случува во селото. Главна мета на претресот било семејството Мулалиев. Случајно или не, едни од негласните поборници против рудникот. Инспекторот Флевија тука побара нафта, улје и го изема од тука, ми реко, вие предмети ќе го земе. Викам, слободно земе. И ми влезе инспекторката на Сини Шапас, куќата таму, жена ми отвори врата и претесе дури фриждерот. И побарале под кревето побарале. Одужја ли бара, дрога ли бара, не ми кажували. И сега и не мора да се кажат, они надлежни органи. Мулалиев е огорчен, смета дека полицијата му го извалкала името, представувајќи го како крадец. Два пати сум бил Саудиска Арабија, Медина, Мекја. 2009 и 2010. Ако јас така нешто, пример, ако ти крадам нешто, јас джаба сум отидел. Јас не смеем дури некој да те видам, мора да покажам. Ако не кажам, филан човек, то краде, то направи, како да сум јас правил? Како на мој душо? Мулалиеви се богато сточарско семејство. Има 400 кози и овци и над 50 крави. Три трактори, станови во Скопје. Во, викам, се од пото е печалено. Не е, викам, од таквото. Ваш реку вака. Се, викам, од пото. Види шо гледиш тука, се што има. Неговиот син Усаин се сомнева дека претресот е поврзан со отварањето на рудникот. Прв пат полиција ви бегува? Прв пат дојде, да. Прв пат Сагдич имал згубен нешто, да, ради Сагдич дојде. Мислите дека е притисок за рудникот? Мислиме за тоа, да. Рудникот. Од компанијата Сардич, концесионер на рудникот, демантираат дека тие пријавиле во полицијата. Сардич МЦ нема пријавено кражба на нафта и нафтени деривати од страна на поединци од локалното население и врз компанијата не е предизвикана штета. Доколку компаниите подизведувачи во рударскиот комплекс Kazandol имале било каков проблем со кражба на нафта и нафтени деривати, ве упатуваме деталите и договорите да ги побарате од компаниите подизведувачи и од надлежните институции. Валандовската полиција која го извршила претресот не упати информации да побараме од СВР Струмица. Од каде пак не откриваат кој е пријавителот. Со наредба на судија на претходна постапка, од страна на полициски службеници при секторот за внатрешни работи во Струмица, извршени се претреси во објекти во село Kazandol, во кои се пронајдени предмети за кои постои сомневање дека потекнуваат од извршени кривични дела и истите со потврда за привремено одземени предмети се одземени. Истрагата е во тек, се работи на целосно расчистување и документирање на настанот. Сепак од семејството Мулалиев се сигурни дека станува збор за притисок поради нивното гласно противење против рудникот. Есек одман кога тоа се случи, селото нешто чинал, одман дојделе утре ден 5-6 души од Kazandol зема за работници да работат како нив. Сега работат да не дига, да не дигне, да не штрајкува, да не поплака. Илија Тумбов од Богданци на својот Facebook профил прв објави за полициската акција во Kazandol. Според него, вакви и слични притисоци ќе продолжат. Две фамилии се претресени во Kazandol. Едната фамилија очајно од тоа што им се урива авторитетот, душевниот мир некако им се буричка, се согласни да кажат што им се случило. Меѓутоа другата фамилија одбива да каже, а беа согласни за тоа заради тоа што некои од нив работат во Сардич, сигурно притисокот е извршен и веќе не се расположени да зборуваат. Веста за акцијата стигнала и до градоначалникот на Валандол, кој не исклучува можноста акцијата да е поврзана со ситуацијата со рудникот. Мое мислење е дека конкретно во Kazandol живее најкроткото население во нашата општина, мирно население кое што ете ако сте го посетили населеното место, знаете дека станува збор за едно од најзапуштените инфраструктурни населени места, целосно ставен во заборав изминатиот период, така да многу поверојатно ми е второто сценарио, но да почекаме официјални извештаи. И Роберт Марков, активист од Валандово, стравува дека притисокот околу рудникот ќе продолжи. Притисок имало од секогаш. За време на референдумот, сигурно сте запознаени, имаше притисоци врз населението да не излегуваат на гласање. Исто кога собиравме подписи за референдум,
Исто така имаше притисоци врз населението, но како што гледате, се уште никој се нема откажено, револтот е се уште голем. Булалиев не се плаши толку од притисоците, колку од иднината која му ја носи рудникот. Тоа киселина што ќе клавале, бакадо ќе чинале, камено се топил, ридо ќе се топи, а не важно да не загади брате, то на детенце да питиш, обовезно 1000% тоа ќе има, 1000%, не 100%. И додека внуците си играат безгрижно во неговиот двор, Алија Муналиев останува сам со своите грижи, каков живот ќе има со тоа што се гради на местото кое генерациите пред него го нарекувале дом.